Во потрага по одговори, знаење и смисла се појавуваат вистинските одговори. Клучот го пронаѓаме во самите себе, само не треба да дозволиме да не надмине стравот. Храброста, да постанеме мотивирани е во секој чекор што е пред нас. Процесот за фокусираност на иднината е сопоставување на наши цели и замисли. Скоро објавениот мотивацијски приречник за сечие дете е под ракопис на Тања Брековска, тренер за личен раст и развој, кој дел од својот живот го запиша на лист хартија. Вели дека овој мотивацијски приречник во него може да се пронеде секој, бидејќи содржи дел од работите кои што веќе ние ги знаеме, а сака да не потсети дека сите ние треба да живееме еден слој автентичен живот. Треба да разбереме дека ова што го живееме ниту е генерална проба, ниту има реприза на него. Тоа значи дека секогаш треба да бидеме насочени кон мигот кој што го живееме, со полно внимание и полна љубов на она што го правиме во одредениот миг. Сочувајќи се со многу ситуации низ животот, надеж за подобра иднина, на прашањето како овој мотивацијски приручник може да им помогне на другите луѓе. Во принцип, само самите можеме да си помогнеме кога ќе откриеме некои работи длабоко во нас. Значи, овој приручник може само да ги поттикне, да почнат да навлегуваат што подлабоко во себе и да ги наоѓаат вистинските одговори. Така, целиот прирачник е всушност мојот живот. Бидејќи јас сум тргнала од една точка и сум стигнала во друга точка, мојата цел била да постигнам момент на среќа и внатрешно задоволство. Бидејќи сум го постигнала тоа, сум го напишала овој прирачник за да евентуално помогне секому во тој пат. Значи, таму е целиот мој живот, начинот на кој што јас сум чекорала и резултатите до кои што сум дошла се веќе видливи и заради тоа сум си зела за право за да тоа го ставам ете во еден прирачник. Основната порака за сечие дете е таа која се однесува на животот. Да не се концентрираме на минатото, бидејќи не можеме да го смениме. Тоа припаѓа таму кај што е. Да научиме да живееме сега и овде. Изјавува Брковска.